Коронавирусот комплетно го уништи туризмот во Крушево. Затворени се сите хотели, ресторани, приватни сместувачки капацитети, како и сите музеи. Крушевчани велат дека туризмот бил единствената економска гранка во градот која што сега е на колена. Ова лето меѓународните надпревари ги откажале над 2500 парагледеристи од целиот свет, кои што биле главните туристи овие месеци. Крушевчани се надеваат дека единствено сезоната може да ја спасат само домашните гости. Сите што работат со били со едно друго, со туризам, со вака ресторани, едно друго, сите се катастрофални. Парагледаристи ве швидаја, се тој откажано. Други ве туристи кои ќе доаѓа сега редко многу. Мртов град, едноставно. Слаба економија, нема многу фабрики за живот. Туристите се едно на изначајните гранки во градот. Можам да речам дека 70% од нашата заработувачка е во летниот туризам. Зимскиот туризам, знаете, е многу краток, годинава па и немаше и снег. Големи ќе бидат загубите ако не ги привлечиме домашните туристи, ако нешто не се направи од страна на државата. Голем дел се плашат и тоа дека може да ги затворат објектите ако не се подобри ситуацијата. Само со достава работиме, добрата само, нема од Крушево, само од жителите не се живеат. Сиромашен град, половина се иселија, ако нема други туристи од друго место, па и пола и ќе затворат. Се платја кирија, се платјат струја, се платја комунали. Приход од нигдека. Јас не знам како ќе издржиме. Понесени од актуелната ситуација, група пак млади ентузијасти од Крушево го креира интернет сајтот weekendinkrushevo.com, каде конечно на едно место може да се најдат сите туристички информации за градот. Многу од тие што доаѓаат тука се жалат дека нема доволни информации кога работат музеите, што да пробаат, каде да се прошетат, која тура да ја преземат. Наша цел од една страна е да ги обезбедиме тие информации и преку засилена промоција дури да привлечеме повеќе туристи. И од општината велат дека годинава сите расположливи ресурси ќе ги ставеле на прилекување на домашните туристи. Одиме и со неколку апликации, веб апликација на општината која работиме во соработка со Светска банка, Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Потоа одиме на мобилна апликација каде што туристите ќе се насочуваат да посетат знаменитости, ресторани, сместувачки капацитети и така натаму. Но едно е сигурно, без јасна државна стратегија и домашни туристи, ова лето туризмот во Крушево ќе доживее вистински крах. За Сидел телевизија од Крушево, Дарко Штаргоски.